Во гостиварската гимназија денес започна бојкот на наставата во паралелките на турски јазик. Професорите кои предаваат на турски се собраа во училишниот двор и заеднички искажаа незадоволство поради затворањето на една паралелка во прва година, што е и причина за бојкотот. Наместо три, како што било пракса досега, годинава формирани се две паралелки. Почитувана јавност, во училиштето каде наставата се изведува на три наставни јазика, во учебната 2021-2022 година, при упис на ученици на албански наставен јазик, од 102 запишани, се сите примени во 7 паралелки. На македонски наставен јазик, од пријавени 19 се примени 16 во 2 паралелки, додека на турски наставен јазик, од 62 пријавени ученика, примени се 54 ученици во 2 паралелки, што представува за нас грубо кршење во областа на етничките права, што до сега имавме уназад 20 години по 3 паралелки непрекинато. Директорот на гимназијата Мирсат Исеини вели дека училиштето не одлучува за бројот на паралелки, туку само доставува барање до Министерството за образование, кое го има последниот збор. Гимназијата барала 3 паралелки на турски јазик, а МОН во конкурсот за упис предвидел 2. Кратење има и во албанските, вели директорот. Има законска основа и постапка и секоја година ние претходно треба да им пратиме број колку паралелки. Барањето наше од страна на училиште е како што било и порано, 9 паралелки по наставен албански јазик, 3 по турски и 2 по македонски наставен јазик. Одговорот беше со скратени паралелки, 7 на албански, 2 на турски и пак 2 на македонски, бидејќи според нив бројот е толку. Барањето се испраќа преку општина до МАШ, до МОН и тие, значи, одлучуваат. Професорите кои бојкотираат велат дека ќе одат до крај, односно настава нема да има, се додека не се отвори трета паралелка во прва година. Така да од надлежните институции бараме безусловно враќање на третата паралелка. Почитувани, неправдата која не е направена е класичен пример на етничка дискриминација. Поради овие причини, се додека паралелката не ни се враќа и неправдата не ни се исправи, ве известуваме дека ќе бојкотираме наставата се до исполнување на нашите желби, односно барања. Во паралелките на турски наставен јазик во гимназијата во Гостивар има вкупно 28 професори.